На силното одстранување од Собраниската галерија, од која како акредитирани новинари ја следеа расправата за буџетот на 24 декември 2012 година, ги натера новинарите Насер Селмани, Наташа Стојановска, Фросина Факова, Снежана Лупевска, Билјана Богдановска и Тони Ангеловски да поднесат жалба до Уставниот суд на Македонија. Но таму нивното барање беше одбиено, со образложение дека Собраниското обезбедување кое ги отстрани од салата действувало во нивна заштита. Но за разлика од Уставниот суд, Европскиот суд за човекови права пресуди во нивна полза. Новинарката Снежана Лупевска вели дека домашните судови треба да се реформираат. Јасно ни беше дека ние имаме право на слободно изразување и дека имаме право да си ја работиме нашата новинарска работа. И она што се случи со Уставниот суд е само одраз на македонското општество и за жал на состојбата во македонското општество и неподелбата на власта. Се надевам дека во иднина не би било така. Затоа поднесовме тужба во Страсбург, која за среќа наша заврши позитивно и е само потврда на нашите заложби дека новинарството не сме туку така да се замолчи. Лупевска изрази надеж дека овој пример ќе му послужи на македонското судство да види каде греши, но и на политичарите да почнат да ја почитуваат поделбата на власта во државата. Петрит Сарачини, познавач на медиумските состојби во Македонија, додава дека одлуката во Страсбург покажува оти судскиот и правниот систем во земјава се покажаа како нефункционални. Ова е голема победа за слободата на медиумите и за медиумската заедница во Македонија, бидејќи со години се бори за слобода и за слободата на говор. Оваа одлука потврдува дека судскиот и правниот систем во целост во Македонија функционирале по наредба на партиите на власт. Во членот 6 од конвенцијата на кој се повикуваат новинарите се вели дека секој има право да бара правично и јавно во разумен рок пред независен и непристрасен со закон воспоставен суд да му бидат разгледани и утврдени неговите граѓански права и обврски или основаноста на какви било кривични обвиненија против него. Носењето на буџетот на крајот од 2012 година се вели во образложението од Европскиот суд беше проследено со тензија меѓу власта и опозицијата, а кулминираше кога опозициски пратеници го обкружија председателот на собранието, пошто тој нареди обезбедувањето да воспостави ред. Следејќи ја наредбата, обезбедувањето физички од собраниската сала ги одстрани опозициските пратеници, но и новинарите од собраниската галерија, вклучувајќи ги и шестмината кои се пожалија во Страсбург.